Црниот дроб во човековиот организам има улога на фабрика за крв, а воедно помага и да се зајакне и стимулира работата на дигестивниот систем. Но неговата најважна функција е прочистување и елиминација на сите токсини и нечистоти од крвта. Ви го презентираме рускиот народен рецепт, кој со помош на суво гројза може да го прочисти вашиот црн дроб. Начин на подготовка. Во чаша со топла вода додајте полна чаша суво гројза и оставете го 15-тина минути. После тоа исплакнете го. Добро исплакнетото гројзе ставете го во чаша која ќе ја наполните со превреана вода на собна температура, наполнета до врвот. Оставете ја така до следното утро. Кога ќе се разбудите, испијте ја на празен животник и изедете го гројзето. После тоа, на сат или два, легнете во креветот и на десната страна од стомакот ставете топла облога. Оваа постапка е најкорисна ако се повторува четири пати во месецот, два пати годишно.